Ideji se na Ostretegi Setilata. Виноскоп 2015-та, по 9-ти пат, од 30 септември до 4 октомври, на паркингот на Спортскиот центар Борис Трајковски кај Аквапаркот, повеќе од 20 македонски вински брендови, вкусни деликатеси и музика за душа. Бојан Марович, Тајзи, Суперхик, Злозано, Тијана, Кукулеле, Сара Мейс, Христо Замарджиев, Миле Кузмановски, Тони Зени Флека, Бета Хаус и многу други. Виноскоп 2015-та, есенска приказна исполнета со вино и љубов. Поддржано од град Скопје. До мене е Александра Јанева, дел од проектот Каверленд, нов проект за кој што сакам да ни раскаже се во детали, бидејќи се нешто ново и свежо на македонската естрада. Така, здраво на сите, јас сум Александра Јанева, дел од Каверленд. Вака ние сосем спонтано се собравме некаде март, февруари, тоест не беше толку спонтано, тие ме има гледано никаде по фестивали, по настапи, затоа што сите се од Каверленд се дел од опера или балет и филхармонија и така некако ми кажа дека им се допаѓам како онак како пеам, како изведувам и ме викна да бидам дел од овој проект. И изготвуваме значи наши оригинални кавери на веќе познати светски хитови. И ова го правиме веќе неколку месеци со тоа што имавме неколку концерти летово во Битола, во Прилеп, имавме во Скопје, имаше неколку кои што беа за жал откажани и ете сега повторно шанса за сите кои не е наслушнале да не видат на Виноскоп 2015. Вие сте прв бенд од ваков тип во Македонија кој што изведува светски хитови со филхармониски призвук. Призвук може ми каже само кои се инструменти ги има во вашиот бенд? Вака, ние сме 8 до 6, значи во Каверленд, од кои има две виолини, има виолончело, бас гитара, тапани, саксофон и само да не заборавам нешто и клавиатури и јасни ли како вокал. Правиме оние што се drum and bass и хаус ритмови и се трудиме да бидат нели што поблиску до оригиналот и мислам дека за сега добро се држиме до тоа. Нека кавер од Емели Санда, а кои други изведувачи ги имате во кавер верзија? Да, има доста од Емели Санда, таа е една од моите идоли, затоа се токму на репертуарот. Не знам, Девид Гета, Сија, Авичи и многу, многу, многу други. Да, Ријана, не можам да се сетам. Нешто необично и невидено кај нас, да, ќе слушнеме на Виноскоп. Кој ден настапувате вие? Ние настапуваме на трети, мислам дека е сабота. Трети сме. Колешката Сара ме заедно. Да, да. Кажи ми, дали ти пиеш вино? Не сум некој консумент на алкохол, не пијам многу алкохол, меѓутоа вино обожавам. И затоа што некако ми се уклупува во секој амбиент и дома да си седнам и пред камин и за во друштво. И обожавам и црвено и бело. Не можам многу да пијам, една до две чаши толку ми е она границата. Меѓутоа сакам да се напијам вино. Но тоа како природен ти запами убаво за преспијање една чашка. А бело или црвено вино? Црвено. Знаеш ли дека македонците знаат да конзумираат вино? Да. Мислам дека се доста вешти во тоа. А и нормално имаме многу квалитетни вина и секоја година, затоа што редовно го следам Виноскоп, имаме многу добар избор на вина, многу интересни вкусови и богат се сме со тоа. Дали смиташ дека Виноскоп придонесува за едукација кај народот за во врска со виното и конзумација на вино и храна? Нормално, да, ако не е Виноскоп, мислам кај на друго место луѓето би можеле да дегустираат вино и да ги немаме сите тие можности, нели, единствено на ваков отворен настан, сите ќе можат да излезат и да се напијат вино и да си кажат по некој збор и да зборнат за виното и да ги слушаат добра музика. Да, така. Со Каверленд настапуваш како соло артист. Последно тебе што памтам беше победата на Макфест пред две години, што има ново кај Александра. Да.
Па вака, сега баш како што зборувавме, сум многу посветена на проектот на Coverland, меѓутоа паралелно нели си ја следам и мојата кариера. Има нешто ново што треба да излезе, но ете, да не откривам, најпрво да се видиме на Виноскоп, да ме запознаат мене и останатите од Coverland, уште поубаво, па понатаму. Нека не следат сите заедно. За крај останува само да ги поканиме сите да дојдат и премиерно да ве слушнат на Виноскоп 2015. Да, бидете дел од Виноскоп 2015. Следете го нашиот настап, значи Coverland на 3. октомври. Се гледаме. Ова е есен на острите ги сетилата. Виноскоп 2015-та по 9-ти пат од 30 септември до 4 октомври на паркингот на спортскиот центар Борис Трајковски кај аквапаркот. Повеќе од 20 македонски вински брендови, вкусни деликатеси и музика за душа. Бојан Марович, Тајзи, Суперхик, Злозано, Тијана, Кукулеле, Сара Мейс, Христо Замарджиев, Миле Кузмановски, Тони Зени Флека, Бета Хаус и многу други. Виноскоп 2015-та. Есенска приказна исполнета со вино и љубов. Поддржано од град Скопје.